гледате бројки од страна на, на представниците на МВР, слушнав за многу намалување, статистички намалување на показателите во делот на она што значи пријавени прекршоци, додека реализацијата е многу поголема. И сега сами од себе се прашува. Дали сме дојдени во состојба да граѓаните не ги пријавуваат прекршоците, бидејќи имаат изгубено дело од доверувателните институции, или пак на вистина имаме намалени прекршоци на сите нивоа, зборувам и во делот на сообраќајот, и во делот на пријавување од страна на, на нашите граѓани и така натаму, или пак во делот на нотираните сообраќајни прекршоци, полицијата, тоа е сообраќајната полиција, не врши соодветно својата работа. Зошто? Ако поминеме низ главните артерии низ градот, ќе видиме дека Трета Македонска целосно е узурпирана, особено во делот кај градскиот пазар. 11 октомври е исто така целата угушена. Едни исти возила ќе ги видиме на сообраќајните површини паркирани, особено во делот од градската джамија па до делот на болницата. Дивите превозници кои што вршат див превоз во континуитет се лоцирани на исти места. Во моментите кога ќе реагира полицијата, гледам дека состојбата се расчистува, ден два и ги нема. Потоа се е исто, што значи дека ќе мораме да имаме континуирано присуство на одредени униформирани припадници заедно во соработка со општинските служби инспекцијски да вршат организирани контроли и одземање на тие возила кои што вршат тих превоз. Но, најбитно од се да се организира заеднички акција. Мислам дека нивото на комуникација помеѓу локалната самоуправа и Министерството за внатрешни работи СВР КУМАС е на незадоволително ниво. Не можам за тоа да кажам дека нивото на Совет на Обштина Куманово, командир на полициска станица од обшта надлежност, не е така. Секогаш односите биле коректни. Но организацијата на СВР Куманово е таква каква што е поставена, согласно законот, да командирот на полициска станица не е овласен да ги издава сите наредби. И верувам дека во иднина ќе изнајдеме сили да го решиме едно од најгорливите прашања во делот на она што значи кадровско позиционирање во полициска станица од општа надлежност и изборот на командир онака како што е согласно законот предвидено. Но за тоа ќе говориме во прилика кога ќе имаме можност за тоа. Пак ќе кажам, ја поздравувам оваа иницијатива. Советот на Општина Куманово ќе даде апсолутно целосна поддршка за имплементација на сите овие проекти кои што беа споменати, но првенствено ќе мора да има заложба од сите релевантни чинители, и јас сум ви благодарен за денешното присуство повторно.